Огранокот на ДУИ во Гостивар денес одржа пресконференција на која остро ја критикуваше работата на градоначалникот Арбен Таравари во изминатиот двегодишен мандат. Посочија дека не реализирал ништо од ветеното во кампањата, а проектите му се фиктивни за да се фали на Фејсбук. Тој зборува за десетици километри асфалтирани патишта, граѓаните не ги гледаат. Зборува за десетици километри канализација и вовод. Тука сакам да потсетам дека може и да лаже колку сака, затоа што тие се под земја и не се гледаат. Зборува за чистота во градот, ние ќе го потсетиме само за еден случај каде граѓаните и трговците на оваа населба се соочуваат со прашината од патот секој ден. Еве го прашуваме многу отворено. Колку пати во годината се мие улицата Беличица? Граѓаните на Гостивар, колку и да се труди градоначалникот да ги лаже со виртуелни проекти, знаат многу добро со што се соочуваат на терен, почнувајќи од улици со прашина, со ѓубре на сите страни и со безброј ударни дупки. Да не збориме за соочувањето со најголемиот ризик од кучињата скитници. Од ДУИ нагласија дека општинската власт не спровела ниту 10% од ветеното во изборната кампања. Денеска го прашуваме Таравари. Што се случи со јавниот екотранспорт? Што се случи со депонијата Русина? Од загадениот воздух и ѓубрето, лоша миризба се чувствува секаде. Посакуваме да не се соочиме со епидемија. Што се случи со отварањето нови фабрики и ревитализација на старите фабрики? Што се случи со подобрувањето на квалитетот на водата за пиење? Што се случи со подобрувањето на квалитетот на воздухот? Исмаили посочи дека се прават партиски вработувања во администрацијата и училиштата, а градоначалникот е неинформиран и незаинтересиран за Гостивар и поголемиот дел од времето го поминува во Скопје.